Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Со пари обезбедени од владата ќе се реконструира студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ во Штип. Ќе се работи на замена на водоводната и канализациона мрежа, електричната инсталација, а ќе се замени кровот и фасадата. Активностите ќе започнат кон средината на оваа година. Македонските камионџии од вчера вечер се повлекоа од граничните премини. Европската Унија посочи дека ќе се обиде да најде решение за нивниот проблем. Иста одлука донесоа и превозниците од Црна Гора, додека транспортерите од Србија и Босна и Херцеговина и денеска продолжуваат со блокада. Новинарите мора да бидат безбедни додека ја извршуваат својата работа, порачаа од Министерството за внатрешни работи. Според нив, секоја закана, притисок или напад врз новинар е напад врз јавноста. За таа цел во тек е формирање национален комитет за нивната заштита, која ќе треба да реагира на време и да спречи несакани случаи. Задоволителен за продавачите последниот петок од јануари во Штип. Ги продадоа производите за кои претходните петоци стравуваа дека ќе ги фрлат. Зелената салата и мандарината се трошеа како алва. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.